Во пожарот во Охридско зафатени површини од 165 хектари со нискостеблена дабова и 37 хектари со белборова шума, информира од Јавното претпријатие Национални шуми. Преку проект на Здружението Регионален зелен центар Охрид во соработка со Националната установа Завод и музеј Охрид ќе се изработи идејна виртуелна реконструкција и макета на римската гробница од Видобишта. 34-та поетска ноќ во Велестово годинава ќе се одржи од 19 до 21 август. Во програмата предвидени три поетски читања, ликовна изложба, како и работилница за млади. ГРК Охрид на подготовки во Маврово до 17 август, најавени и два контролни меча со екипата на РК Еурофарм 2. Времето утре променливо облачно и нестабилно со температура во интервал од 16 до 25 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.